Претстојат големи инвестиции во здравството, најави денеска премиерот Христијан Мицкоски, набројувајќи само некои од нив. Интензивно планираме да инвестираме во здравството. Тука е клиничката болница во Штип, заедно со Медицинскиот факултет и Домот студентски во Штип. Тука е болницата во Кичево, заедно со здравствениот дом таму. Тука е клиничката болница и реконструкција на клиничката болница во Тетово, така што еден поширок зафат, би рекол, во периодот кој што следи, ќе бидеме сведоци на такви процеси. Инвестиции Мицкоски најавува и во локалната спортска инфраструктура во општините. Во моментот, мислам дека само во вториот повик кој што го објави Министерството за локална самоуправа имаме повеќе од половина милијарда денари одвоено за инвестирање во спортска инфраструктура во општините. Мислам дека севкупно првиот и вториот беа околу 35, 36 објекти. Вкупната инвестициска вредност мислам дека надминуваше 720 милиони денари. Во моментов објавен е и оглас за набавка на инвертер клими за ранливите семејства, на кои на располагање им стојат 170 милиони денари.